Денеска Советот на Община Струмица ја одржи својата 33-та седница. На дневен ред беа предложени 14 точки, од која едната беше повлечена од оправдани причини, што се работи за легализација на беспроводно изградени објекти, за да може лицето кое што има подносител на легализација на беспроводно изградени објекти да си го реши својот статут, да овој статус се извино, со геодетскиот елаборат. Најмногу внимание советниците посвета на првата точка од дневниот ред, односно предлог план за програмите за развој. Значи ова програма се однесува за во кој правец ќе се движи Општина Струмица во 2016, 2017 и 2018 година. Што ќе добие Општина Струмица во тој период? Ќе назначи само позначајните, ќе ги истакнам. Значи во тој период се очекува Општина Струмица да добие пречистителна станица, која што ќе биде изградена со средства од фондовите на Европската Унија во износ од 9 милиони 600 000 евра и се работи на тоа моментално. Друго, се очекува да Обштината да финансира реализација на канализационни системи во населените места, значи по големите населени места да добијат канализации, фекална и атмосферска. Потоа се очекува да се изградат улици и патишта, да продолжи програмата, за тамо кај што не е реализирано или да се обноват веќе постоечките улици и тротуари, како и патиштата помеѓу населените места, кои што Обштината е задолжен да ги одржава и да ги регулира. Исто така е предвидено и да бидат изградени улици, за да биде решено сообраќајното решение во индустријските зони кои што припаѓаат на територијата на Обштина Струмица. На дневен ред беше и кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Струмица за третиот квартал од 2015 година. Се утврди дека истиот е исполнет со 62%, што представува зголемување за 6% од минатата година во истиот период, кај што беше реализиран буџетот во износ процентуално 56%, што представува успех за Општината Струмица и успех за администрацијата која што се труди да ја подобри, како и менеджерскиот тим со начало со градоначалникот на Општина Струмица. На дневен ред беа и точките извештајот за работење на јавното предпријатие Струмица Газ и за периодот од 1 до 9 месеци, 9 месеци до оваа текна година, и извештајот за работењето на јавното предпријатие паркираишта Струмица за од 1 до 9 месеци 2015 година. Од страна на советниците има се поставено повеќе прашања до раководителите, односно директорите на тие јавни предпријатија, но крајен заклучок е дека и двете предпријатија, посебно јавното предпријатие паркираишта Струмица, работи успешно.